е јавен дискурс пред левица. За ова зборуваат новинари, за ова зборуваат јавни личности, за ова зборуваат интелектуалци. И сега вие сте најпаметни. Интелектуалците, новинарите, јавните личности, сите се луди, апсолутно. И затоа што за прв пат се среќавате со таа народна фрустрација во парламентот, вие наместо да ја следите фрустрацијата која знаете да постои, вие непосредно се истурате на левица. Вашиот проблем е што воопшто народна волја постои во Народниот дом. Ова вие го знаете, не требам јас да ви го кажувам. Наместо да ја следите фрустрацијата на народот, затоа што во суштина вие се повикувате на владата дека имала привилегии. Првично, со тоа покажувате дека за вас политиката е борба за привилегии, нас ќе ни ги укинат, ама на владата ќе им останат. Вие ја разбирате политиката како борба за привилегии. Втората работа, ако има кај вас политичка волја, можеме веднаш да ги укиниме привилегиите и на владата, но вие тоа го немате. А на крај, не ме ни интересираат вашите аргументи за владата, затоа што овој политички систем е парламентарен. Непосредно се бира парламентот кој ја избира владата. Овде ние не гласаме извршна власт непосредно. Во собранието треба да се состои највисокиот морал политички во државата.